МРП вакцината е безбедна и ефикасна и обезбедува истовремена заштита против три сериозни болести: мали сипаници, рубеола и заразни заушки, вели доктор Кристина Ставридис, епидемиолог од Институтот за јавно здравје. Поради нискиот опфат на вакцинација со МРП вакцината, кој на национално ниво изнесува 70%, а во Куманово само 40%, зголемен е ризикот од епидемија на морбили во земјава, посочуваат надлежните. Често пати можеме да сретнеме и примери каде што докторите посочуваат дека вакцинацијата не е безбедна и дека предизвикува аутизам. Тоа апсолутно не смее да се случи. Според лекарите, малите сипаници се високо заразно респираторно заболување предизвикано од вирус што може да доведе до тешки компликации и смрт. Рубеолата е вирусна респираторна инфекција која вообичаено предизвикува благи симптоми кај децата, како зголемена температура, осип и отечени лимфни жлезди. Кај децата може да помине и без симптоми, но кај бремените жени и нивниот плод може да предизвика сериозни здравствени компликации. Заразните заушки, односно паротит, се вирусна респираторна инфекција која се манифестира со зголемена температура, главоболка и оток на плунковите жлезди. Вообичаено болеста поминува со блага клиничка слика, но кај одредени случаи може да предизвика сериозни компликации, како воспаление на мозочните обвивки, менингитис или воспаление на мозокот. Ретка, но карактеристична компликација е губење на слухот. Секој четврти адолесцент или возрасен маж развива оток и воспаление на тестисите, што ретко може да доведе до неплодност.